Во Младинскиот културен центар се продолжува со изложби на млади уметници. Овој пат изложба на Маја Ковачевска. Уживајте! Галеријата на Младинскиот културен центар е отворена првата самостојна изложба на Маја Ковачевска, графичар од Битола. Изложбата опфаќа 20-тина дела, работени во повеќе графички техники, бакропис, акватинта, сува игла, комбинирана техника. Средиштето на изложениот опус го сочинува циклусот на дела именуван Времеплов. Тематски поврзан со времето, представено на начин на кој авторот субјективно го доживува низ неговото манифестирање во вид на минато, сегашност и иднина. Твоја самостојна изложба се работи за интересен склоп на дела. Дали ќе можеш да ни раскажеш како стигна токму до овој склоп на овие дела во оваа изложба тука во Младинскиот културен центар? Па, овие дела сите, значи, не се работени на една иста тема. Одреден број се избрани од моите додипломски студии. Одреден дел се спремани специјално за изложбата, а дел се графиките од мојата дипломска работа. Всушност, тие го означуваат најглавниот дел, главната тема на изложбата, а тоа е темата Времеплов. Што те предизвикува токму во еден Времеплов? Дали сакаш да се навраќаш на спомените и може би да отпловиш во некоја иднина, секојаш во различно? Па, главната мисла ми беше всушност патувањето на човековата мисла низ времето, значи сеќавање на минатото, доживување на сегашноста и надеж за иднината. Сето тоа во една целина. Сега си на последипломски студии. Кажи ми на која тема сега продолжуваш да работиш, како ти се движи мислата? Па сега работам слично нешто на овие графики од дипломската работа, можда малку ќе биде измената темата, али во тој правец, значи со користење на ефектот на скршено стакло и всушност и вметнување на парче на скршено стакло во самата графика и не знам, сега се надевам добро дека ќе испадне се до тоа на крај. Графичарите некако стануваат се поинвентивни, се користат многу различни начини за да добијат нешто малку поинакво на парчето хартија. Кој е твојот предизвик во графиката, освен ете ефектот на скршеното стакло? Па сега за сега тоа е, а инаку добро, јас мислам дека тоа што графичарите наоѓаат разни начини да внесат некоја иновативност во графиката, затоа што во сликарството има доста различни начини да се изрази уметникот, во графиката има исто доста техники кои барат малце мако трпна работа, трпение, прецизност. И сега со вметнување на нешто ново, можеби ќе биде подостапно, графиката ми се чини не е многу застапена во нашата земја, мислам вака на изложби, пошто бара и посебни услови за да се изработи. Се надам со додавање на нешто ново ќе биде поприфатлива и за јавноста и за полесно, побрзо се дојде до резултат. Заклучок е дека уметникот секогаш мора да експериментира и да бара повеќе и повеќе од уметноста за да може повеќе да даде во уметноста. Па, целосно се согласувам.
немам што друго да кажам, тоа е точно. Без експериментирање не може ништо ново да се добие. Со однапред се осмислено и се веќе познато, се знае што се очекува, а со експериментирање може да се добие нешто ново кое подоцна и ќе се надградува и може да се добие многу подобар резултат.